Судски совет едногласно одлучи. Даниела Димовска е нова претседателка на Кривичниот суд Скопје. За позицијата кандидирани беа само Димовска и судијата Ивица Стефановски, исто така од Кривичен. Претседателот на Советот Камбовски вели дека двајцата кандидати се исклучително искусни, но одлучувале нијанси. Таа нијанса која што преовлада кај мене во поглед на тоа каде да го дадам својот глас беше споредбата на акциските планови и програмите кои што ги дадоа двата кандидати, каде што кај кандидатот Даниела Димовска детектирав малку поразличен и друг вид на менаџирање на институцијата. Даниела Димовска цела година беше вршител на должност на оваа функција, откако нејзиниот претходник Иван Џолев беше избран во повисокиот апелациски суд. Тоа на членовите на Судски совет им дало време да видат дали Димовска има менаџерски способности за да го раководи Кривичен. Но не изостанаа забелешките зошто цела година му беше потребно на Советот за да го спроведе изборот на претседател. Навистина ги видовме од страна на в.д. претседателката која сега е претседателка, но се поставува прашањето при долгото траење на изборите, дали се создава предност во однос на другиот кандидат? Навистина е недозволиво постапките да ни траат толку колку што ни траат и треба сите ние заедно, како Совет, максимално да се вложиме преку измена на нашите внатрешни акти, преку наша поголема ангажираност, ова време да се сведе на најкратко можно време кое што е потребно да се врши избор. На седницата Советот ги усвои измените на годишната програма за оваа 2026 година. Даниел Василев, Сител телевизија.